Пратениците од ВЛЕН Беким Ќоку и Аднан Азизи, како и заменик генералниот секретар на владата Хасим Муртезани, вчера попладне биле задржани еден час на граничниот премин Ќафаса на македонско-албанската граница, откако албанските полициски службеници не дале зелено светло за влез во државата на едно лице кое било во нивна придружба. Целата група македонски политичари во знак на протест се вратила назад. Од партијата велат дека без никакво официјално објаснување од граничните власти биле задржани еден час и покрај тоа што тројцата имале дипломатски пасоши. Според информациите што неофицијално ги соопшти граничната полиција, против нив постои забрана за влез, сепак не им е соопштена никаква одлука, документ или оправдување. ВЛЕН бара од властите на Република Албанија да ја информираат јавноста дали навистина постои таква мерка. Велат од партијата, во кабината каде што ги предадовме пасошите, албанскиот полицаец од македонската страна не информираше дека според потврдата на неговиот колега од албанската страна кои престојуваат во истата кабина, одбивањето за влез важеше за нас тројцата. Но зошто ни дозволија да поминеме останува загатка, пишува во објава на социјалните мрежи пратеникот Ќоку, кој се сомнева дека причина за ваквиот потег е неговата поддршка за протестите против владата во Албанија. Пратеникот Азизи пак целиот настан го нарече дипломатски апсурд. Албанската царинска управа, како што пренесуваат тамошните медиуми, појаснува дека не бил спречен влезот на политичарите од Македонија, ниту пак биле малтретирани, туку се работи за рутинска проверка на лицата. Тие патуваа заедно со четврто лице, кој имаше проблеми со патната документација и поради оваа причина не можеше да му биде дозволено да влезе во Албанија. Другите тројца имаа право да ја преминат границата, стои во реакцијата пренесена од медиумите. Инаку во дел од албанските медиуми се појавија информации дека околу 60 лица од Косово и Македонија наводно добиле забрана за влез поради наводна поврзаност со протестите во Албанија. Меѓу нив, според медиумите, се и овие политичари од ВЛЕН. Сепак албанските власти досега не објавија официјален список, ниту ја потврдија оваа бројка. Албанскиот премиер Еди Рама пак неодамна изјави дека Албанците од Македонија не се дијаспора во Албанија и ги повика да не се вмешуваат во внатрешните политички случувања во земјата.